2 години од растењето на моето дете, јас не можев да си играм со него. Јас се соочувам со дебелината од мојата прва година. Во тој период килажата и дебелината не претставува никаков здравствен проблем за мене. Проблемите почнуваат во моите школски денови. Во тој период ти си многу поголем од твојата генерација и таа, нели, таа големина не е општествено прифатена. Потоа дебелината ми создава уште еден шамар, односно после моето порадување, кога телото е најслабо, мене ме напаѓаат болестите и јас почнувам да се дебелеам 5, 3 кила неделно. Така што јас во тој период стигнувам бројка од 131 килограм, која претставува веќе проблеми на нозете, на грбот, на спиењето, на дишењето. Тоа што јас не знам дали можам да си го простам е тоа што јас пропуштив 2 години од растењето на моето дете, односно јас не можев да си играм со него, не можев да седнам на земја да си играм како што он сакаше, не можев да го изнесам сама од дома во парк, затоа што он во тој период беше многу побрз од мене, моето движење беше намалено. Круг на поддршка за тежината да стане полесна.